Па како што можете да видите и сами, значи се работи на излез на пет ленти на патнички возила, една лента на автобуси, така да се користат сите расположиви капацитети, како на лентите, така и полициски службеници кои вршат пасошка контрола. Навалата е голема, како што можете да видите и сами, така да од текот на вчерашниот ден од 12 часот до денес, до 9:45, вкупно патници се поминати 12.201, од кои на излез се 10.394, од тие 8.500 се македонски државјани. Така да навалицата е голема, очекуваме и денес во текот на овој ден до околу 12, 13 часот да продолжи оваа навалица, после ќе видиме.